особини на идните на оѓалишта, по-конкретно, значи Живојно и Маријово, и како тоа е распоредено или како се наоѓаат тие на оѓалишта. Иднината на РЕК се базира на овие две на оѓалишта и ние сметавме како Комисија за енергетика да мора граѓаните на некој начин бидат запознаени со овие идни на оѓалишта на Јаглен, односно на енергенство за непречена работа на РЕК Битола. Со денешнава тема сакаме присутните да ги запознаеме со количините кои што се испитани во Живојно и Јагленовото на оѓалиште Маријово, со кое што ќе се створат услови за продолжување на работата работниот век на термоелектрана Битола. Владата на Република Македонија во сите сегменти на општеството работи за новата иднина, подобра иднина на граѓаните. Вклучително тука е и електроенергетскиот систем, каде што токму Владата на Република Македонија, раководството на ЕЛЕМ, раководството на РЕК Битола се вклучени целосно во пронаоѓање на нови рудни и енергетски потенцијали. Тоа не само што ќе го подобриме енергетскиот систем во Република Македонија, туку ќе возможиме нови возможување на нови работни места.